Вкупно 13 лица се осомничени за престрелката која пред два дена се случи во строгиот центар на Тетово. За сторено кривично дело предизвикување општа опасност, како и за кривично дело недозволено изработување, држење и тргување со оружје, Основното јавно обвинителство Тетово донесе наредба за спроведување на истражна постапка против три лица. За други двајца осомничени пак дека при инцидентот користеле оружје кое на граѓаните им е забрането, поведена истражна постапка за сторено кривично дело предизвикување општа опасност и за кривично дело недозволено изработување, држење и тргување со оружје. Едниот од овие двајца осомничени е сѐ уште во бегство. За останатите осум лица пак, за кои постои сомнение дека биле инволвирани во инцидентот, ќе биде поведена скратена постапка за сторено кривично дело предизвикување општа опасност. Престрелката се случила овде, во строгиот центар на Тетово, во период кога низ улиците и во околните ресторани имало бројни граѓани. Куршуми завршија во три угостителски објекти, две возила, оштетена беше и балконска врата во една од зградите. Но за среќа во инцидентот немаше повредени. На престрелката во која се пукало со пиштоли и калашникови претходела расправија во едно од казината во центарот. Четворица осомничени вработени во агенција за обезбедување од една страна и останатите осомничени од друга страна дошле во конфликт заради изгубени пари во казиното во износ од 3600 евра од еден од осомничените. На петтемина осомничени за кои беше донесена наредба за спроведување истражна постапка, определен им е притвор во траење од 30 дена.